Чести задоволство ми е да ви посакам ново добре дојде. Вие гледате Fair Play на Телма, а тоа значи дека е време за нови спортски теми. Денеска нашата тема е поврзана со екстремното спортување и екстремните видови на спортови кои што секако дека не се веројатно избор кој што може секој да го исполни, издржи или да одговори на него. Мојот денешен гостин, повеќе од 25 години, е дел од нашата спортска сцена и дел од нештото кој што го одликува апсолутно дека се дисциплината и издржливоста, затоа што пред се нашата јавност го препознава по се она што тој го правеше додека активно важеше за триатлонец, а сега не дека триатлонот не е дел од неговото секојдневие, но има и малку поинакви предизвици за кои што самиот вели се што направив досега во поглед на спортот ми помага за да можам да ги остварам целите во исполнување на долги дистанции со мотор. Така што за паралелата меѓу Ironman и така наречениот Ironbat разговараме во оваа прилика со Стојан Поповски. Останете на Телма, стартува новото издание на Fair Play. Стартен број 1, Стојан Поповски од Совка Скопје, еден аплауз. Што е тоа што целиот негов живот, односно спортска кариера, го тера да некако чувствува предизвик во поглед на долгите дистанции, без разлика дали зборуваме за трчање, возење велосипед, пливање, односно триатлон, а сега во поново време долгите дистанции кои што ги минува на мотор, ќе се обидеме да дознаеме во следните минути, затоа што сите овие дисциплини се уште се дел од неговиот живот и секојдневие и некако на свој начин се поврзани и му помагаат да биде успешен, да речеме, во секоја од овие области. Задоволство е секогаш со него да се зборува на тема спорт, меѓутоа ние таа прилика во Fair Play ќе имаме за прв пат. Велам добре дојде за Стојан Поповски. Добре најдовена, ти благодарам на поканата и се надевам на еден убав муабет, како и секогаш. И јас се надевам, имаме многу теми со тебе и ќе се обидеме максимално да го искористиме времето, да ги опфатиме. Но вака ќе почнам, Ironman или Ironbat? Во поново време второто. Ironbat, меѓутоа како што напомена во најавата, се поврзани едно со друго. Така и настана всушност последнава вторава приказна за Ironbat. Често ме прашуваат како си дознал, бидејќи навистина информациите кај нас, особено на Балканот, се некако недостапни во таа насока. Се уште нема таква свест за пробивање на тие километражи подвизи кога е во прашање long distance подвизи на две тркала. Дознав случајно барајќи трка Ironman. И при куцање на тастатура на место Ironman сгрешив па се стисна на место MB и ми се појави Ironbat. По дефолт излезе Ironbat и некако се збуни, викам чекај, железен задник, што значи ова? Отворив и гледам, значи америчка нормално позадивна организација која што гаи возење на мотори на долги екстремни километарски тури. Отворив некои 5-10 минути, немаше крај, пошто како навлегувам, гледам дека можам да се изгубам во време и простор, се навратив и реков, кога ќе завршам со се она што предстои, бидејќи се спремам за една трка од Half Ironman серијата во Challenge делот за Венеција. Кога видов, викам тоа е тоа, ќе пробам не веднаш, тоа беше 2017-2018 година и веќе од 2019-2020 почнаа оние припреми за тие први така наречени воведни подвизи, кои што мораш да ги имаш. Кога беше дете, кога беше мал, во кој момент препозна дека ваков тип на дисциплини се тоа што те предизвикува? Значи, не друг тип на спортови каде што има директен дуел, брзина, топка и така натаму, туку нешто каде што самиот со себе се бориш, меѓутоа, реков, долгите дистанции се посебен тип на филозофија. Точно, посебен тип на филозофија. Јас никогаш сам како дете од 6-7 години почнав како пливач, тоа е негде 90-91 година. Меѓутоа никогаш не очекував дека ќе навлезам во спорт за издржливост. Зошто? Затоа што едноставно одите на тогаш на пливање, вашите родители ве запишуваат чисто да трошите енергија дома, да не лумпувате и да им трошите на нив енергија, време и нервози. Меѓутоа
тогашни ТВ покривања, медиуми, интернет, такво нешто нели нормално не постоеше. Единствено нешто што имав прилика да гледам беа некои кратки репортажи на Евроспорт, каде што преку сателитска програма се вклучува на националните ТВ канали по 2, 3, 5 минути. И прв пат тогаш видов што е Вуелта Еспања, Тур де Франс и така и натаму, викам чекај, ова се некои стварно моменти каде што е во прашање издржливост. Подоцна некаде на 9 на 10 годишна возраст во истиот тој концепт почна и во оние први почетоци на светски триатлон. Да. И кога видов дека дел од спортот е и пливање, викам чекај зошто да не се проба. Меѓутоа тогаш бев тотално далеку од тие намери, иако и како пливач, како дете, секогаш бев кон оние најдолги патеки базенски 400-800-1500 метри Природно најдобро ти лежеа. Едноставно ме влечеше се она каде што е во прашање издржливост и како што напомена борба сам со себе. За мене таа е најтешка борба и животот цели овие веќе 34-5 години активно спортско делување ми помогнала многу и приватно. Значи во сите оние падови имат не само подеми, него и падови кои што можеби никој не ги гледа. И тој момент на осознавање на самиот себе, на карактер, пробивање на одредени граници, па кога нема нешто да успееш, па како да научиш таа лекција, многу ми помогнала како човек, едноставно се развиваш како човек. Во што беше најдобар и во што си се уште или тоа се менува со текот на годините бидејќи телото се менува? Има многу интересни моменти. Нормално кога ќе излезете као основа за спринт и олимписки триатлон е да се биде да имате некаква пливачка позадина. Ми беше некоја силна страна се до оној момент додека јас мислев ако пливаш дека во триатлон можеш буквално се излезеш во првите 10-15 дека трката е тука завршена. Не, напротив, бидејќи таму 90% од ја би рекол веќе 99% не знаете дали се пливачи, велосипедисти или атлетичари. Значи тоа буквално функционира како еден спорт. И моментот беше што викам ајде пливање, па со некој тренинг импровизирано возење и трчање секако ќе бидам конкурентен. Далеку од тоа јас таму сум излегувал од 70-80 луѓе како 60-70 од пливање. Така да сум завршувал последен, предпоследен, тогаш немаше правило на оверлап, на поминување на еден круг, сум доцнал и по еден круг. Сето она дека вие мислите дека сте во нешто добар, сваќате дека вас ви треба години работа за да профункционирате како еден спорт. Добро. Клучно беше 2002 година кога почнав, тоа беше моја прва трка официјална, ни помалку ни повеќе 2003 во предолимписка година во Атина, настапив на Европски и светски куп во Софија, Панчарево, каде што мислам дека да беше некој друг немаше да продолжи понатака, јас тотално се разочарав, не ја завршив трката. Таму имаше 10-15 тимија кои што веќе во Атина настапија на Олимпијада и тоа беше всушност на несакајки настап со крем дела крем. Меѓутоа во мене вроди некој, не знам, инат по природа, одам работите ги завршувам до крај, се трудам да ги завршам до крај во некоја екстрема и од тој момент почнав па до 2009-10 добри 7 години да работам буквално на соединување на сите три спорта во еден. Најголемите резерви, најслабата страна ми беше трчањето. Како пливач, сите пливачи, колку и да изгледаат они нели фамозно кога ќе се појават на стартни блокови, таа градба која што има еден пливач, кога треба да се пренасочи во возење, велосипед и трчање, некако млитава градба, да ја кажам вака народски. И мене ми требаше многу време да профункционирам во атлетскиот дел на сметка на пливањето. Да дојдам до момент да трчате вие некои, не знам, 10 километри од 35-6 минути, ова зборам пред 20-25 години. Некои луѓе се уште се борат за тоа време кај нас на чисти 10 километри. Да. Беше на вистина предизвик, па во моменти би рекол за мене лично и во периоди од по пола година и невозможна мисија. Најмногу резерви ми одзема пливањето, после пливањето ми стана да излегувам во втора, во трета група, од силна страна стана веќе и послаба страна. Меѓутоа она што го добивате, на сметка на трчањето, каде што во пливањето сум изгубил можеби пола минута на некои 1500 метри во олимписки триатлон, меѓутоа сум добил 5, 6, 7 минути во делот од трчањето. Јасно. И ете како некој репер имаше минатата 2016 во Рио и 2012 во Лондон, неколку надпреварувачи како функционира тој спорт и колку е суров, на 10.000 метри остварија олимписка норма во триатлон после пливање и возење велосипед. Ете колку е тоа функционира, значи во секој сегмент и секој од нив може буквално да настапува во пливање, во возење велосипед и во атлетски надпревари. Тој го прават за да бидат поконкурентни. Каков и тој баланс нели да се постигне? На која возраст беше во топ форма? Па зенитот во олимписки триатлон беше некаде од 25 до 30-32 година. Спорт е кој што бара спортска зрелост,
се уште да сум активен, меѓутоа веќе после 32-та, 3-та, 34-та година веќе телото оди во оние long distance. Каде што пак база е тој олимписки триатлон и најдобрите во оние Ironman познати по народот надпреварувачи, па во 90% од случаите се бивши олимписки надпреварувачи. Така да таа игра на брзина, на интервална работа, која што после вие ја насочувате во, не дека нема интервална работа во long distance, има, меѓутоа во никој случај не е таа како во олимпискиот триатлон. И тоа ве прави конкурентен. Заклучивме пред официјалниот старт дека триатлонот низ годиниве апсолутно некако дури и драстично се популаризираше со брзина на светлината. Кратко само кој е твоето мислење, зошто е тоа така? Па по промоцијата 2000 година во Сиднеј, каде што прв пат беше дел од олимпиското семејство, веќе од 2004 Атина и 2008 Пекинг глобално стана најбрзо светски растечки спорт. Значи по сите можни статистики, гледаност и така натаму, показа тоа и последните не ретроспективи, него директни преноси што ги даваат од така наречената T1000 и T100 серија, таа Golden Liga, каде што никогаш не се давале ивенти на триатлон во живо, поготово не на Евроспорт, бидејќи имаат посебна филозофија на функционирање. Последниве 2-3 години тоа е така затоа што самото тоа што рекреативците и да кажам ајде таа народна маса која што се вклучи во тој спорт за себе надминување, поминување на одредени граници психофизички, предизвици и така натаму, дојде до момент да постани доста платен. Значи, оние годишни буџети, бонуси, наградни фондови кои што ги добиваат професионалците, стана на вистина високи, дојде до ниво на рангирање на тенис и така натаму. Така милионски сими, стана предизвик за сите. И веќе нема некој апсолутен икона шампион, него веќе не знаете кој од каде ќе нападне и ќе никне. Така да предпоставувам дека сето тоа си направи глобално да стане најбрзо светски растечки спорт и се уште е. И супер е, и ви кај нас во Македонија, јас се почесто слушам деца и тоа ме радува затоа што ќе сретнеш дете и мртво ладно ќе ти каже јас тренирам триатлон. И сега кога ќе размислам дека покрај сите училишни обврски се останато треба да балансира меѓу 3 спортски дисциплини, тогаш е јасно која дисциплина и волја ја бара тоа, нели? Точно се направи, значи пак ќе кажам, целото тоа стана од таа глобална приказна се префрлува во националните федерации, во матичните федерации. Одлично се искористија сите можни проекти за напредување, млади таленти, финансирање, стипендии, размена на искуства, тренерски кампови и сето тоа последниве 10-15 години направи нешто што претходно го немаше. Можеби го имало, меѓутоа не било така достапно. Информации, интернет, размена на искуства, сето тоа го прави едноставно да одите побрзо во таа насока. Никогаш ние како држава, зборам во овој спорт, јас кога се надпреварував, кога ќе кажеш триатлон, како па се буни со биатлон, со крос-кантри скијање и така натаму, меѓутоа сега веќе баш таа школа триатлон, која што од пливачка школа се повлекуваат во триатлон и така натаму, дојде до оној момент да имаме и едни од најбројните државни првенства по број на учесници. Лига, триатлон надпревари, дуатлон надпревари кои што се користат во календарот како тренинг. И мене сето тоа ме радува што работите. Сведок сум како се менуваат, како биле, а како се сега во позитивна насока. Наназад низ годините, мојата асоциација за тебе беше токму таква, дека си спортист, триатлонец, ама истовремено многу сакаш мотори. Точно. И често ќе објавиш фотографии каде си патувал, каде си бил со мотор, ама тогаш тоа беше во некоја поинаква форма, можеби малку повеќе за уживање, не толку за од аспект на предизвици. Тоа прва работа ме интересира, од каде љубовта за мотори си ја наследил од некој те повлече во таа приказна или тоа беше природно? Нешто што сосема природно, немал кој да ме повлече бидејќи моите родители се анти, сам противници, сите родители се анти-мотори, нели? Да, точно, повеќето 90% точно. Меѓутоа некако, ајде да кажам народски, легнаа на брашно. Од секогаш сум имал, никогаш не сум имал прилика, нели, како тинејџер, ајде средно, па и основно. Некој другарче ќе земе мотор, купил таткото, родителот, не знам, Томошче, па после почнаа оние веспички скутери и така натаму, меѓутоа сето тоа било некоја желба. Никогаш сум немал свој мотор, никогаш моите родители не ми купиле за да јас можам да возам. Прв пат од секогаш била желба која што сум сакал да патувам, да истражувам, авантуриста и така натаму, и се што е поврзано со адреналин ме влече.
На 24 години положив за мотор и тогаш прв пат почнав и да си купив скутер и прв пат почнав да патувам. Тргна приказната. Тогаш тргна, што е веќе 17 години, па би рекол со свој мотор интензивно возење. Километража која што веќе па тука е близко до пола милион километри од таа, да, скоро 500.480.000 километри од таа 2009 година, 2008-2009, со веќе 17 различни мотори. Значи првин беше на вистина, па ја би рекол уживање, бегање, некаков издувен вентил, бидејќи тренинзите и целиот тој процес на тренинг и така натаму прави притисок. Прави психолошки притисок и барате некој вентил, невелам вентил да излезете да возите 300 км на час мотор за вие да го запазите адреналинот или да се издувате, не. Меѓутоа едноставно бегање од тоа секојдневие, каде што мене сум нашол начин и сум го проверил дека едноставно ми прија. И немаше жива сила која што ќе ми каже, освен не дај Боже здравствен проблем, да ти рече дека не смееш да возиш. Ако не смееш да возиш мотор, нема да смееш ни да тренираш, ако е здравствен проблем во прашање, така да тоа беше некако избалансирано и еве го до ден денес отиде во друга насока. Сега е во друга насока, да кажеме се, ова е многу важно, имаш нов мотор. Да, тие често се менуваат, не е ништо ново, меѓутоа сум приморан почесто да ги менувам. Мора да кажеш јавно сега кој е поред годинава. Пети. Пети во нецела година, многу, да. Конкретно за последното излезе случајно. Беше шанса која што не сакав да ја пропуштам. Зошто? Во година да поминувам многу километри, не би менувал толку често мотори, да имаме малце поинаква психологија на размислување кога е продажбата на истите. Зошто? Затоа што кај нас 90% од моторџиите, вака ќе кажам искрено, ако можам да ги наречам моторџи, мислат дека мотор со 50, 60, 70 илјади километри извозен мотор. И сега вие тие километри ги поминувате во една година. Правиме мобе да тргнете од нула, а не секогаш можете да се дозволите нешто ново, бидејќи тоа навистина чини финансии. И сум приморан да ги менувам затоа што не дај Боже па ако дојде тој мотор со 6 цифри на бордот од 100.000 километри нагоре, ќе ви остане за успомен и долго сеќавање. Сега, веруваме важно да објасниме за гледачите кој е концептот на Ironbat и дали во ситуацијава е потребно да си има мотор со одредени спецификации или тоа го бираш сосема сам, а важно е да ти биде удобно и да си безбеден. Значи, вака ќе оформулирам прашањето, што всушност Ironbat како предизвик представува? Треба, имаш ограничувања во поглед на време, во поглед на дистанца, во поглед на каков тип на предели минуваш, што велат правилата? Има многу правила, јас се тоа ќе го скратам, воопшто не е важен моторот. Значи, моторот е некој четврти, пети, шести фактор во целата таа приказна, каде што многу луѓе мислат, земи си мотор кој што е поемнели за патување, крузинг и ќе завршиш работа. Не. Чисто како показ дека во тој еден од тие подвизи кои што подразбираше да се поминат минимум 3200 км, 2000 мили за по 36 часа, моментално мислам дека се уште сега не сум отворил последните 2-3 месеци, меѓутоа мислам дека состојбата не е променета. Сум единствен кој што го направил со само 15 литри резервар. Зошто го кажувам ова? Тоа е мал резервар кој што има многу мал домет. Вие веќе на 200 км мора да барате пумпа за доток на гориво. Мора да го испланираш тоа. Тоа е губење на време во однос на мотор кој што има 400, 500, 600 км ренч на резерварот, така да тие се моменти кои што вие доколку сакате навистина сте решени да влезете во таа приказна, моторот е, пак ќе кажам, некој 5-6 момент олеснува, но далеко од тоа дека е примарен. Влезот во таа фамилија на Ironbat подразбира се направи еден основен, единствен подвиг кој што подразбира се поминат 1000 мили, тоа се 1613 километри за помалку од 24 часа. Сега, колку таа бројка се зголемува километарски, а временскиот интервал се намалува или останува ист, толку се селектира кругот на луѓе кои што успеваат во тие најекстремни подвизи, бидејќи таму имате подвизи, па би рекол за сечи вкус. Од оние зборам што се навлезени во тоа екстремно возење, меѓутоа минималното е 1600 км за по 24 часа. Меѓутоа, како навлегуваат оние поекстремни делници, каде што имате, например, 2,5 км за по 24 часа, имате 3600 км за по 34 часа, и тогаш кругот, како податок, се намалува. Тоа се 5000 км за под 43 часа, беа само четворица пред мене. Од преку 3500 неуспешни обиди. Низ годините зборам, тоа се 27-8 години, показа тоа колку станува временскиот интервал помал, или ограничен на исто, а километрите треба да се зголемат, толку кругот се селектира.
Така да тоа е Сега една... малку и за теренот, бидејќи се обидувам сега да ги поврзам коцките, мораш да имаш логистика во поглед на резервоарот, начините каде и кога ти ќе направиш пауза и ќе го надополниш, одлучувате сам, да. го одлучуваш сам. Ако возиш на автопат или низ места каде што е погуст сообраќајот, претпоставувам губиш време, ама пак одиш на некои поспецифични предели кај што не е густ сообраќајот, тогаш таму Цело има време движиш. други околности, може да биде студено, може да има снег ако е планина и така Точно. натаму. Како се тоа? Ова мораш се да го испланираш пред да тргнеш. Многу е комплексно. Меѓутоа Да. кога ќе тргнеш, нели не Нема може правило. секогаш да има чиста математика што ќе те снајде таму. Европа е многу специфична, бидејќи тоа е позадина од американскиот континент, организација која што е веќе 50 години. Американците имаат стартна позиција, условно кажано, многу полесна. Готов терен, немате граници, немате дали сте во Европска унија или во неевропска унија, немате патарини. Која границата мачина е многу ме интересира? Секој влез во Европска унија е специфичен. Значи хорбаш? Па да. Често. Исто и Хрватска, меѓутоа некако ајде во име на она што сме биле нели дел од Југославија и така натаму, никогаш не сум имал некој поголем проблем. Меѓутоа секогаш кога одите према северните каде што влез во Европска унија е Унгарија, знае да биде не дека ви прават на вас некаков проблем за мотор зошто вие влегувате и така, меѓутоа самите процедури, колку и вие да се пробиете меѓу колите, да не чекате ред од час, 2, 3 часа, кој што тоа е време кое што вие го губите во место, а времето во подвигот тече. Гледам да бидам максимално нели смирен, културен, да прашам дали може да се пробивам, бидејќи вие ако му објасните некој што правите, прво нема да ви поверува, а второ и да ви поверува, тоа е ваш проблем. И најголемиот проблем делување на мала земја на европски континент во оваа насока е стартно губење на време, затоа што вашиот старт момент е сметката на гориво кое што ја ставате. Ќе објасниме понатака како тоа функционира и вие од тој момент вас времето ви тече. Никој не го интересира дали вие ќе одлучите да возите автопат, дали ќе возите планински пречките превои. на патот се Да, јас сум имал буквално твој прилика проблем, многу од делот, па би рекол во 80% од подвизите сум приморен во делот на возење на подвигот да ја променам рутата. Сум налетувал на штрајкови. Сум налетувал на тотално непогодни временски прилики кои што не биле во никаква најава. Најголем непријател не е проблем ни дожд, не е проблем ни ниска температура, се вози, вие сте решиле сте излегле возите, меѓутоа намалена видливост, магла како што може да ви одмогне, не може ништо. Да, и тоа е веќе ризик. И така натаму. Така да има фактори кои што едноставно не се до вас, се проверени нормално пред да тргнете, меѓутоа тоа е појас од 4-5 километри и вие не можете никогаш да бидете 100% сигурен на што ќе ни идете. Ја комплицира целата ситуација, ма и прават и поинтересно од друга страна. Дефинитивно. Инаку би било Јавен апсолутно пат е. додевно ако се е однапред пресметано и предвидливо. Не е може интересно, да биде и така. тука и големата селекција да не се откажувате, бидејќи знам и јас лично сум имал и многу неуспешни обиди затоа што некако кој што било во триатлонот приказнава и тука некако пионерски се пробивав и сега тоа пионерско пробивање на вистина чини нерви и енергија, неуспешни обиди, правила кои што сум ги прочитал, не сум ги разбрал до крај. Или не сум сакал да ги разберам до крај, значи има и такви моменти, јас сум само критичен, меѓутоа кога ќе влезете во таа насока, вие едноставно после правите нешто што е така и никако поинаку. И многу е помал просторот и ризикот за грешка, отколку на почетокот. Да, Нормално, самото искуството си го да, прави своето. Меѓутоа, кога немало некој да каже, например, не знам, ќе прашам, Јана е тоа и тоа, па ќе се посоветувам, јас не сум немал кој да прашам. На Балканот се едва 10 на 15 Во Македонија нема друг кој што го прави ово освен тебе? Нема. Гледам на социјални мрежи, тоа беше, ти признав и оној тригери да посакам да дојдеш и да поразговараме на темава. Интересни се кога ги гледаш. Видео инсерти со снег на некои така специфични планински предели, а ти уживаш. Секое твое објаснување дека ти уживаш во тоа. Каде најчесто и најмногу сакаш да возиш, какви предели, какви услови? Во Македонија најчесто сакам планински превози затоа што навистина пружаат и поглед и се непредвидливи. Вие кога очекувате дека ќе биде во време на планина на 1500-2500 метри, условите се менуваат. Стварно за 5 до 10 минути вие можете буквално раката пред вас да не си ја видите. И сето тоа е дополнителен предизвик, меѓутоа кога е во прашање снег,
И нормално, ние сме луѓе кои што седиме на фотели, сме комфорт зона и се што е малце ексцентрично и не секојдневно е лудо. Да. Нема поубав ризик. Точно да има ризик, меѓутоа вие на снег возите мотор со 20-30 км на час. Најлошо нешто што може да ви се случи од ризик е да паднете од мотор и да скршите нога. Тоа е најголемото нешто како негативна страна што може да ви се случи во тој момент. Меѓутоа, оно што дополнително прави момент да се ужива е што, не знам, вие сте на две тркала, возите 20 км на час, а адреналинот ви е како да возите 300 км на час на стаза. И тоа е чувство кое што многу малку луѓе баш и не може да го разберат, меѓутоа пружа нешто што мене лично ми е храна за душа. И никогаш нема да го заменам, затоа што да, имало и неубави моменти, меѓутоа јас искрено најнеубавите моменти, тоа често го кажувам, пред некое време гостував исто во една друга емисија, точно е дека има ризици, сум гледал работи кои што не би сакал ни да ги коментирам и секогаш ќе останат врежани во глава, како предупредување дека кога се мислиш дека си најсигурен, тогаш се случуваат најголемите неубави работи, ќе си ги носам нели стално со себе и интересна работа е што тие се случуваат во идеални услови. Кога е топло, кога надвор е 40 степени, кога асфалтот е топол, кога гумите се загреани, а некога има магла, некога има снег, некога има мраз, некога има осојни делови, ниски температури и така натаму. Најчесто се луѓе кои што нели адреналински сите сакаме, секој сака, и јас сакаш нели нормално поспортски да се опуштиш во дел на кривини, бираш конфигурација на превој каде што има кривини, едноставно да ти пружа некое поинакво задоволство, меѓутоа сето тоа е да знаеш до каде. И никогаш да не заборавиш дека сето тоа што го правиш на јавен пат. А на јавен пат има и еден фактор кој што не зависат од тебе, ниту од моторот, ниту од машината. Доволно е некое камче или не де Боже дивец животно, маче, куче, толку е. И најголемите проблеми настануваат токму таму. Тогаш и таму. А надвор од Македонија, која ти е можеби најинтересна, можеби неочекувано интересна дестинација и место каде што си бил со мотор? Омилена ми е, и јас не знам, веќе броев до некое време, знам дека сум имал преку 130.000 км поминато само на Јадранска магистрала. Значи, само на Јадранска магистрала јас се обожавам. Првин Хрватска ми е како држава едноставно, не знам, ја сакам сето она што таа го пружи како природни убавини. Ме врзува многу, меѓутоа најпозитивно нешто во поново време е оној подвиг што го направив за Нордкап од Скопје до Нордкап и назад, тоа беа 8500 км, поминати за 133 часа. Посебен впечаток ми оставија при Балтичките земји. Значи Латвија, Естонија, нешто што не знам, треба да го поминеш, да го видиш и да го искушиш, затоа што се некој интересен концепт меѓу Европа и меѓу, ајде да кажам, некое проруско влијание. За Скандинавија не зборам, за Финска, за Норвешка се преубави земји. Нереално убави природни моменти и песажи кои што ги видов, така да во таа насока можеби севера, зборам од европскиот континент. Турција ми е преубава за возење, сум патувал често и ради спортот. Со мотор многу поретко, само 2 пати сум бил, меѓутоа од Европа дефинитивно би ги издвоил северните земји како некој посебно убавена. Какво беше чувството? Имаше доволно голема сатисфакција на најсеверната точка на Европа? Тоа ми беше, јас го пролонгирав година и пол. Знаете, планирате нешто што не зависи само од вас. Затоа што секој подвиг што го правите во насока под капата на Ironbat асоциацијата чини многу и сето тоа во најголем случај, во 90% од случаите јас сум self-fund, значи се само финансираш. Многу е тешко да најдеш спонзори, иако ќе го споменеме и тоа во текот на емисијата веројатно понатаму, работите се менуваат од како вие нешто ќе направите. Многу интересен момент е тоа кај нас, а пробивањето најчесто го правите низ годините сам. Така што тоа го пролонгирав година и пол и кога дојдов на таа северна точка, добро викам, 4.500 км возиш во еден правец да видиш една железна кругла топка. И тој момент, нели, првично е тоа. Меѓутоа, сето она што доаѓа до тој момент, целиот тој адреналин, каде што таа тура и сето тоа ми беше најавено однапред во Ironbat асоциацијата. И целта ми беше да направам што е можно подвизи во еден подвиг, за да можам да дојдам до тој така наречен златен мајлитер, веќе бронзениот и сребрениот ги имам. Да, и сум уште некои 4-5 сертифицирани вожњи до златниот. Тука не би сакал да застанам. Има после таму до 40 вожни платинум, титаниум до 60 и крајната цел ми е 100 сертифицирани до Diamond.
Тоа се само 3/4 луѓе кои што им успеало до сега во Европа и некоја крајна цел која што се надевам за 6-7 години би ја Јас сакам да знам само твоите блиски што ли си викаат додека ги слушаат твоиве желби и замисли. Не велам дека се лоши. Сигурно е добро да се има дома и во својата близина и меѓу своите пријатели ваков тип на луѓе кои што секогаш се мотивирани и сакаат да поместуваат граници. Меѓутоа де факто тоа мора да се издржи и ако веќе се поддржува да се поддржи до крај. Така, како Чини, поддршка, да. како поддршка не зборам само како финанси. Така е. Да, И време, и време, и живци, и енергија и се има еден момент, прво моите родители, особено мојата мајка која што беше паничар, како таков тежок спорт, може да ти се деси здравствен проблем и така натаму и така натаму. Со спортот некако трпна. Кога дојдоа на дневен ред низ годиниве моторите, тоа беше уште побавен процес на отрпнување, меѓутоа не знам, веројатно е некоја доверба од дете кое што, ако ништо друго, сте нивно дете, знае дека сте стабилна личност и дека нема тоа да го злоупотребите. Да, дека го правиш, а не заради лудуње или... или... не наради нешто за да, ете, како што, нели, кај нас видете ме постојам, мене ми се сосема други планови. Фамилијата, киркичката на веќе има 8 години, за некојаш знае да ми каже, аман ли пак викендов жив не прибран си, и тоа го имам слушнато. Сопругата исто, значи имам огромна поддршка и разбирање, меѓутоа не знам, сето тоа веројатно настанува со некаков баланс и доверба. И не некако него мислам дека е клучно, така да ако ставите простор некој да ви верува, низ годините да докажете дека едноставно вие функционирате во таа насока, оставате простор да функционирате на тој начин како што функционирате, точно, не секојдневно, меѓутоа за да направите нешто што е добро, ако ништо друго знам од спортот, мора да бидете условно кажано некаков ексцентрик. Да правите нешто што е надвор од комфорт зона. За да со самото тоа што правите нешто во било која сфера, не зборам за спорт, во уметност, IT, не знам во различни сфери, за да стигнете до некој ниво, мислам дека треба да излезете од комфорт зона. Поприлично низ години и години работа, што не значи дека ќе успеете. Меѓутоа вреди да се проба. Единствено нешто што не можам да го докажам, некогаш се случува, тоа се ситуации кои што, нели, вие сте сам со себе, нема кој да ве отпрати во такви ситуации. И сте сведоци на ситуации кои што ги знаете само вие. Ми рече ќе ми се јавиш за 300 километри, знам колку тотураш го, те нема 6-7 сати. Сега, таму имало 1001 ситуација кои што се случиле, зашто јас не сум можел, например, да пратам порака или да се јавам. Меѓутоа, моментот што ја не можам да го докажам е дека вие како човек кога возите или кога правите нешто каде што е ризично, ја мислам многу повеќе него ли некој што е дома, сигурно. И секогаш тоа знае да биде контраефект. Кога ќе научите некој да на 3-4 сати тука сум се окей. Да, одговорен сум и така, се јавувам. Ќе ве снема садва, тогаш веќе настанува не секогаш, ама настанува проблем. Јас секогаш кажувам нешто, не дај Боже, ако се случи, прва која што ќе дознае си ти. Не дај Боже, нели, така да кога ќе го нема човекот саат 2-3, не е ништо страшно, меѓутоа тоа веќе ако помина 15-20 сати, тогаш веќе е некако проблем. Има моменти каде што се да и повеќе часови, меѓутоа знае да биде проблем со телефон, со мрежа. Знае да биде проблем со вчиту, значи има многу ситуации каде што ви едноставно не можете да докажете дека некого барате. Македонија ќе има тежок противник на стартот на Европското првенство во ракомет овој јануари. Јас мислам дека ракометарите максимално заслужуваат да ги поддржиме на Европското. Не заборавајте, 16, 18 и 20 јануари. Јас ќе најавам за Македонија, а најавај ти. Ем домакин, ем ракомет на веле сила. Данска. Па добре, Данска. Ние одиме без предавање. Барем јас така мислам. Ајде да видиме што мислат другите. Да следите ракомет? Не? Благодарам. Кој е според вас најдобар ракометар во ден? Најдобар ракометар, доди јас ги познавам, Манасков. Се допаѓа. Потоа и товие други на Бардар, на Кауи. А секако дека најдобар е Киро Лазаров. Тој е легенда. Посакувам на ракометарите на вистина ми својата рака да ја употребат во давање на голови, о интерес за да се победи, за да се истакне Република Македонија
и во тој скорт на ниво на Евромейпус. Во друга сме со Португалија, Романија и Данска, па што прогнозирате вие? Не знам, данците се доста така едни од по, да речам, големите ракометари, така да верувам дека Данска ќе биде и победник може би европски. Кој според вас е најдобар македонски играч моментално? Не можам да се определам, веројатно капитенот Кузмановски. Македонија сега оди на Европско, оди да си јануар, и имаме прилично тешка група, Португалија, Данска и Романија, па што прогнозирате вие? Тешко е да се прогнозира. Малце ќе треба и среќа. Покрај уме и видите. Важно ќе навиваме са македонски, така? Ајмо, тата, кој е омилен коментар моментално македонски рок назад? Овој ќе реше Македонија сега игра Европка во јануари, дали ќе навиват? како нема да навио. Колку најдолго си возел без пауза? Претпоставам и тоа е нешто што само одлучуваш до колку и до кога можеш, кога веќе нешто сакаш да постигнеш. И како успеваш да не заспиеш? Тоа е еден од најголемите предизвици. Тоа е најголемиот предизвик и најголемиот ризик. Бидејќи има и фатални обиди, јас често кажувам на мотор можеш да заспиеш многу полесно него ли во автомобил. Некој ќе каже како? Во автомобил имаш начин, комфорт, музика, нели клима, греење, ладење, што и да е во било која временска прилика и неприлика, и некако можеш да го пролонгираш заморот. Меѓутоа на мотор често се случува да дојдеш до, не да е Боже нели да дојдеш до тој стадиум, буквално да возиш и да спиеш со отворени очи. Тоа се секунда, 2-3 каде што главата едноставно паѓа на резервоар и немаш никаква опција за бекап колку и во моментот да се свестиш, него тоа завршува секаков момент. И најчесто најголемите кризи од она што ме праша која ми е најдолга воžња ми е она што беше 43 часа 5000 километри, тоа се без спиење, значи таму нема спиење. Без спиење. Без спиење, нема спиење, тоа се односно беа 42 часа и 30 минути. 39 часа чисто време, 4850 километри. Тоа е така наречен back-to-back Ben Burn гол. Тоа се две златни 2500 за под 45 часа. Тоа беше најдолгата екстремна. Друга што беше екстремна, каде што имав 3 power nap со тие 133 часа, беа некаде вкупно 13 часа во одмор за Нордкап. За Нордкап. Тоа е 8500 километри, како километри да, меѓутоа со 3 power nap-а. Таму целта ми беше да сертифицирам 3 и успеав. Поради многу лоши временски услови, кај што 24 часа сменив 3 сета на опрема, сите джокери ги искористив, стално носам втор, дури носам и трет сет. Меѓутоа во јули некој да ми кажеше дека во Европа ќе биде 7, 8, 9 степени, до Ниш, значи до 200 километри од дома, немаше да му верувам. Значи јас сакав да ги направам тие 5000 милји за под 120 часа, меѓутоа некаде на појасот помеѓу Варшава, Катовице и Братислава, сето тоа го изгубив затоа што тоа беше нереално. Знаеш како викаат моторџиите најчесто? Не е ладно, не е студено, супер е, можам да возам мотор. Тоа е една од главните изјави, дека не е студено. Има, да, не е студено и заморот. Студот е исто момент кој што можеш да го контролираш. И се произлегува од главата. Значи некој ќе каже како можеш да контролираш студ. Или си добро опремен или не си добро опремен. Некогаш се случува. Некој кажува возиш на снег, сигурно ти е ладно. Кога возиш на снег со 20 на саат, ти е најтопло. Затоа што самиот мотор грее, топлината од машината доаѓа горе и тебе ти уствари најтопло. Најголемиот проблем со лоша опрема или колку и да се наоблечеш, некој ќе се наоблечеш, па сето тоа ќе те стопли. Не. На 0, -1, -2, на 140, 150 км на час е -10. И тука настанува најголемиот проблем со справување на студот. Сега овде не било -10, беше 4, 5, 6 до 8 степени. Меѓутоа, ја викам, ајде одам јужно, вајда температура ќе дојде 14, 15, 16 степени, нека врне. Меѓутоа тоа беше нереална количина на дожд. Значи јас облекував на пумпи, сушев на оние хендраери. Кишното дело брзо се суши, носев 2. Вакво кишно дело, такво кишно дело. Ама сепак си целиот покиснат едноставно. Тоа си покиснат, тоа бев мокар буквално до гаќи. Некој ќе ми каже добро опрема вакво кишно дело може да те заштити 5 сати, 10 сати, 24-25 сати да те заштити од вода. Јас ви гарантирам вода, освен неопренско дело кое што за њурење, не постои опрема што на таа количина на вода ќе ве заштити. Да не зборам што целата таа вода што е доле на патот, претекнување камиони, автобуси, намалена видливост, матење на визир, тоа се оди во вас.
Имате вие заштита, вие сте заштитен од визирот на моторот, меѓутоа е мотор. Не е, сепак сте изложен Не си во на автомобил и отворено, тоа. да. Со оглед на тоа што си спортист, верувам ќе се согласиш дека е многу важен дел од функционирањето на спортистите одморот, така наречена рекуперација, Да, рекавери, опоравок, како и да така, го наречеме, така. опоравок. После вакви долги подвизи, како изгледа опоравок? Ти треба ли, не знам, Треба многу. вонредно спиење, многу спиење, не правење ништо друго? Како ти изгледаат деновите кога ќе се вратиш дома? Па, има моменти каде што ми се случува, тоа ми се случи последниот пат во април месец, ја правев таа златна 3600, тоа морам да го споделам, и искризирав до тој момент да морав да барам, бидејќи тренав по таа наречена трифекта. Тоа е нешто што сакам да го направам, 3 пати го одлагам, 3 пати неуспешно. Меѓутоа ќе отидам до крај, тоа се 7200 км за под 72 часа. Тоа се 3 златни 24-ки. Меѓутоа имав проблем каде што доживеав тровање од храна. Значи во ноќните сати избегнувам јадење. Значи се што јадам е некакви пауер барови, значи оние кои што имаат протеин, Даваат, да. даваат енергија, телото е покриено 100% и сето она што на вас дополнително ви бара како глад, тоа е лажен глад. Кофеин, да, меѓутоа кофеинот е диуретик, така да често пати знае да направи проблем дури да фаќање на грчеви. Затоа што вие самото седење на мотор не е седење, него тоа е пак физичка спремност. Вие се борите цело време со ветер. Особено има земји каде што неверојатно во 365 дена, мислам 300 дена се изложени на кросвинц, на челни ветри, значи едноставно вие сте во секој момент во борба со ветер. Морав да заспиам најдов во Најс, тоа беше пред Ниш и продолжував надоле према Грција, према Атина Патра и тоа беше на точка од 3800 км. Викам 2-3 сати морам да дремнам. Имам джокер во раце затоа што имав 5,5 часа направено, заработено, кои што ги користам, ја можам да ги искористам како сакам. И викам, Столе, застани и одмори, не толку од замор, колку што едноставно не се осеќав добро. И знаев дека нешто не е во ред. Легнав да спиам во Најс, тоа е прекај Ниш, и јас сум се изгубил 2 сати, сум се изгубил, аларми стално навивам 2 од сат, не дај Боже, телефон може да се исклучи батерија така натаму, да не ти пропадне целата работа од глупост, никој не те прашува. Едно време станав и мислев дека сум во болница, дека нешто ми се случило, почнувам да судирам по нозе, по глава, викам чекај, кај си, што си, дали си добар, сваќам дека сум во мотел, во хотел. Океј, продолжуваш, не помина саат време од тој момент, почувствував дека нешто не е во ред, значи имав страшни нагони на повраќање и сватив дека од сендвич со пилешки стек, значи тазе, не е тоа ништо каде што вие јадете нешто на памет и тоа преку ден, после некои 5-6-7 часа од моментот сватив дека едноставно е класично тровање. И не успеав, завршив на 4100-200 км, успеав да се вратам назад, не застанав таму, продолжив уште 400-500 км, меѓутоа сето тоа беше веќе страшен ризик, каде што едноставно фокусот не си тој. Така да се надевам дека со ова 2026 ќе веќе планирам да го направам и мислам дека ќе успеам. Добро. Дали уште од сега знаеш каде ќе ти биде прво следно патување, бидејќи ова го кажуваш како некој поголем предизвик што стои пред тебе. Да. Меѓутоа прво следно патување. Ајде. Тоа е едната така наречена трифекта, па и првата, сега ќе видам што како ќе биде, таа е 10.000 мили за под 10 дена. И таму би сакал да направам 4-5 во едно, за да со тој еден удар го направам тој Gold Mile литар. Тоа е некаде, ќе чекам затоа што имав многу лоши искуства со магли во февруари, во март и така натаму, вклучувајќи го во моментот со оваа пети јадарка, која што исто тргнав по тие 7200, за жал магла ме спречи да продолжам понатака, мислам дека до сега ми беше најзрелата шанса. Едноставно временски прилики, неприлики ве менува и ве 2 пати одев према бетонски зид, возите 60 на сат, вие мислите дека возите 200 на сат и моторот не простува. Реков, застанете, сепак треба да се вратиш дома. Тие се тие 10.000 мили кои што ги планирам, таа трифекта, меѓутоа се надевам дека тоа ќе биде помеѓу веќе од мај-јуни, кога ќе имам чист терен на пократки ноќи, подолги денови и значи подобра видливост, наставно подобри околности, затоа што ништо има моменти на тежина кога правите нешто во студено време, тешки временски услови, тоа се директно од луѓето кои што ги сертифицираат тие подвизи, кој што е па многу детална и специфична процедура.
И мислам дека ќе има многу леснителна околност затоа што 2026 година веќе 2-3 компании застанаа позади мене сериозно. Да ти помогнат. Да, Браво. сериозно и Добро. мислам дека ќе ми го лесни временски периодот да дојдам до таа посакувана Значи крајна цел. веќе си имаш некои желби за Има, за да. следната година. Знаеш што, време многу ми недостасува со тебе затоа што јас знам каков човек и каков соговорник си. Меѓутоа благодарам. со тоа што сподели дека и следната година ќе бидеш активен, не се ни сомневам. Верувам дека се што сега не кажавме, бидејќи има многу нешта поврзани Секогаш со овие предизвици, да, ќе ги оставиме за Обавезно. некоја следна прилика кога ќе дојдеш со нови видеа, нови искуства, нови резултати. Имам нешто ти подарам зашто сега е таков празничен период. Знаеш што тука има грепки и внатре има моторчиња. Ама овие моторчиња може ме само ти погодила. помогнат да испочитуваш сейф-сити, да не возиш Така? повеќе од 50 км Да, според на новите час. правила. Да, Ти ако нешто благодарам. ти се падне, ќе пријавиш, Ти ова е благо- чисто Обавезно. за забава и некаков тип не знам, Супер, ќе истражување, грепам испробување на среќа. Благодарам, Јана. Ќе ти посакам да имаш добро здравје и да си ги исполниш целите не само следнава година, туку генерално што си ги имаш Long term замислено. се надевам Да. дека ќе успеам до некоја наредна прилика. Благодарам уште еднаш на поканата и се надевам ќе се видиме со некои Да. нови подвизи и убави приказни. Благодарам многу што одвои време Благодарам, што Јана. дојде. Беше ова Столе Поповски. Не кажавме во текот на разговорот дека меѓу другото работи и како фитнес тренер, така што сите имаме социјални медиуми. Ако ви интересира нешто за мотори, за ваков тип на подвизи и генерално за спорт и добра фит форма, тогаш верувам дека може да му се обратите и ќе добиете одговор. Многу ви благодарам што гледавте Fair Play и се гледаме повторно за 7 дена. Довидување.